Ќе се вратам назад на 14 години, кога се решив дека заради тоа што беше уклучено дека имам дислексија, а тогаш во тоа време немаше тука толку многу поддршка колку што има сега, се решив дека треба да најдам место каде што може начинот на кој што учам јас да биде повеќе стимулиран. И така дојдовме до заклучок дека треба јас да се преселам во Америка. Во Америка се преселив во Вашингтон DC, таму учев средно, факултет и работев со мали и средни претпријатија во тој регион, Мериленд, Вирџинија и Вашингтон DC. Низ цело ова искуство научив интересен начин што функционира за мене за учење, за да ми стимулира чувството на радозналост, за све повеќе да сакам да научам повеќе за некои на теми што ме интересираат, нели. И токму тоа е, мислам дека, најглавниот фактор кој што е битен во мојот живот понатаму, затоа што дисциплината и начинот на кој што функционира за мене за да учам е тоа што ме стимулираше после да отидам и во Барселона на магистратура, а сега и неодамна да завршам во Harvard Business School за дигитален маркетинг.